се зголемува бројот на заболени од грип во градот. Само во првата недела од месец февруари регистрирани се над 140 лица со симптоми на грип. Од Центарот за јавно здравје велат дека зголемувањето на заболени е евидентно, со оглед на тоа дека во јануари имало само 26 болни од грип. Овој период, според епидемиолозите, е најпогоден за ширење на вирусите. Затоа зголемувањето на бројот на заболени е очекувана појава. Како и секоја година и ова, ако се земе предвид дека грипот е сезонско заболување, значи се јавува во зимскиот период, така и оваа година, скоро, да не речам идентично како и минатата и предминатата година, во истиот период се јавува с големен број на лица заболени од грип, затоа што самата болест е сезонска, циркулацијата на вирусот во овие месеци е најизразена меѓу населението и затоа во овој период од годината го регистрираме најмногу. Најдобра заштита од грипот според епидемиолозите е вакцинацијата. Истата се покажала како мощна и ефикасна кај пациенти кои предходно имале лоша клиничка слика. Сепак според епидемиолозите, од исклучителна важност е и високото ниво на одржување на лична хигиена. Ние секоја година апелираме на тоа да што поголем број на лица прво се вакцинираат против грипот, затоа што таа е една многу ефикасна заштита против самото заболување и овозможува дури и кај оние лица кои што порано имале многу тешки клинички слики на грип, после дадената вакцина да или добијат некои лесни клинички слики или воопшто не се разболуваат повеќе. Значи тоа е една од најефикасните превенции. Меѓутоа кај сите други лица кои што немаат примено вакцина, значи многу е важна личната хигиена. Личната хигиена треба да се состои во што почесто миење на рацете, бидејќи со нив најмногу имаме контакт со устата и носот. Зголемена телесна температура, болки во зглобовите, треска, ова се само дел од симптомите на заразното заболување. Лекарите препорачуваат да се избегнува престој во простори каде има поголем број луѓе.